Христос воскресна, навистина воскресна. Тоа е поздравот со кој православните македонски верници се поздравуваат меѓусебно. На Великден, на празникот, на празниците, река од народ се слева до Божите храмови, да го се слави Христовото воскресение, односно се слави победата на животот врз смртта, победата на доброто над злото. И токму во тие денови, во очекување на Христовото воскресение, екипата на телевизија Сонце се наоѓа во соборниот храм Свети Климент Охридски, каде што со отец Сашо, почитувани гледачи, ќе се обидеме малку повеќе да ви ги доближиме обичаите и верувањата, но и символиката на овој голем празник Великден. Добар ден, отец Сашо. Добар ден на сите гледачи на телевизија Сонце. Еве, значи во деновите нели на великденските пости, во исчекување нели на Христовото воскресение, македонските православни верници се подготвуваат за овој голем празник. Како македонските православни храмови се подготвуваат да се одбележи овој голем празник, празник на празниците? Така, Христовото воскресение е празник над празниците, чудо на чудата, торжество на торжествата, па затоа ние христијаните по-подготвително се подготвуваме за овој празник. Уште пред да почнеме да запостиме, имаме подготвителни недели. Недели во кои што се зборува, например, параболата за Митарот и Фарисеот, каде што Господ не учи како да избегнуваме гордоста, да се здобиваме со смирение. Недела на блудниот син, кој што дошел и се покаял ке својот татко, Господ научи дека треба да се каеме за своите гревови, колку и да сгрешиме, зашто Господ е милостив и праведен. Потоа доаѓаме со пусната недела, недела во која постемно јадиме месо, и каде што на крајот ни се зборува во Евангелието за страшниот суд, зашто човекот кој се сеќава на страшниот суд, бидејќи сите ние еден ден горе ќе појдеме ке Господа, тогаш живее многу подобродетелно, знае дека таму ќе има награда и казна од Бога. И на крајот е сиропусната недела пред постот, која што имам еден многу убав обичај ке нашите верници, односно тоа е неделата кога едни со други се опростуваме. Колку и да сме се сгрешиле, бидејќи треба да сгазнеме во 50 дена од постот, треба да влеземе измирени со сите луѓе. Па така параме прочка. Обично тоа го прават помладите од постарите, но не е ништо страшно кога и постарите ќе побарат прочка од помладите. Започнува постот. И постот, точно великденскиот пост, под типикот е најстрог пост, сепак за оние исклучоци се дава на луѓе кои што не можат да поднесат тако потежок пост, секогаш во разговор и диалог со својот духовник. И тука темелно се подотвуваме не само со телесниот пост, тука и со духовниот пост. Телесниот пост треба да не потикне кон духовниот пост. Затоа што покрај што постиме од храна, постиме и со нашите очи, со нашиот разум, со нашите уши, така со очите да не гледаме на она што не треба, со разумот да не мислиме она што не е угодно на Бога, со ушите да не слушаме оговарање и други работи, значи се трудиме поготово со нашиот јазик да не повредиме некого, така да целесниот пост треба да не натера и не тера секој пат, да што почесто да разговараме со Бога, тоа е молитвата. Зато службите и се подолги во текот на постот, има и додатни молитви кои што се прават, тогаш по петоците правиме дури и акатисти, секој петок, посветени молитви на Пресветата Богородица, на кои што верниците си носат петалебија. Сето тоа прави да човекот што повеќе духовно расте. А повеќе духовно расте за што подостојно го пречека празникот на празниците Воскресението Христо. Исто така, во текот на овој пост, парохиските свештеници идат по домовите од својата парохија, ке верниците, каде што светат вода, бидејќи крстената вода секој пат помага првин да се освети домот, но помага и за духовно крепнење на самите верници. Сето тоа не тера да што подостојно пристапиме кон последната страстна недела и да го дочекаме празникот. Значи, нашата подготовка е пред се, како во храмовите, каде што гледаме да присуствуваме на секоја молитва, доколку даваат можностите, така и во домот, каде што треба да се засели домашната молитва, односно домашната црква да бдее се повеќе и да биде со Бога. Така, еве го спомнавме и петолебието. Ајде малку да проговориме, зошто се носат пет липчиња и
како тоа, мислам, да го објасниме, да символиката точно, или на тоа петолибије. Првин е символиката на молитвата на акатистот, акати значи катизо, стоечка молитва која се принесува кон Богородица како благодарност, бидејќи Богородица многу пати христијанскиот род кој избувувал од со незините молитви застапувајќи се пред Господа, го избувувал од многу небиднини неволи и така да такви работи, дури кој имало напади на подолни, поточно на Цариград од едно племеници од други народи, христијаните прибегнувале кон прибежиштето од Богородица, Богородица се моли пред Христа и да ги избави пред тоа. Затоа ние тие молитви ги принесуваме кон Незе, а петолубијете го правиме во чест и спомен на пет лева кој што Христос ги преумножил и ги нахранил 5000 луѓе. А во тие молитви се спомнуваме за здравје на целото семејство, на сите наши блиски, па дури на нашите непријатели, зашто христијаните треба се молат и за своите непријатели. Токму затоа тие молитви се уште побави. Но главната молитва која што треба да ни е главната цел за која што се подготвуваме во текот на постите, па особено во време на страстната седмица која литургија е суште поголеми, е сушност приоѓањето кон светата тајна Евхаристија, причестувањето со даровите кои што Господ ни ги оставил за да имаме вечен живот, а тоа е причесната. Така, еве, викендот пред Великден се празниците Лазарова сабота и цветници. Ајде и ти нив малку да ги доближиме до нашите гледачи. Која е символиката на цветници? Многу убави празници се и двата. И многу убава порака ни пренесуваат. Најдам пред Лазар бил син на Симон, кој што бил фарисеј, но кој што бил добро примен, во неговиот дом секој пат бил добро примен Господ Исус Христос. Особено Симон го сакал учењето за воскресенијето Христо. Да. Не е чудо што црквата го поместила овој настан токму пред воскресението Христо. Исто тука познати се Марта и Марија, сестрите на Лазар. И четврдневниот Лазар починува. И Христос дека бил од другата страна на Јордан, каде што веќе е воскреснал, например, керката на Јаир, каде што го воскреснал синот на вдовицата Сарепска. Но до сега немало чудо да воскресне човек кој што бил веќе 4 дена во гробот. Така да кој е слушнал пораката, односно кој Господ, бидејќи Бог се знае, и дознал за умирањето на Лазара, решил трнал со едно со апостолите во Витанија, каде што рекол Лазар спие, да го разбудам. Токму така, за Бога се е можно. Нема за Бога што не е можно. Така да воскресението е секој пат он нешто што Бог ќе го направи. Така како дошол во домот на Лазара, најнапред го пресетнала Марта, која што му рекла, Господи, да беше ти тука, он немаше да биде мртов. А он ни вика, Лазар ќе воскресне. Знам дека ќе воскресне, но ми вика, при второто доаѓање на Христос, велика, јас сум воскресението и кој верува во мене, ќе има живот вече. Така да Марта поверувала во воскресение. Марија била по-сомнителна, но Господ го воскреснува Лазара. И со тоа, сушност, тоа е како едно вид претеча пред воскресението Христо. Значи Господ едноставно како да сообщува дека воскресението ни е ветено на нас христијаните, дека Господ ќе воскресне, но понатаму, кога ќе дојде повтор пат, ќе не воскресне сите нас. На чудото сите се воскитиле. Лазар, но фарисеите кои што биле злокобници кон Христа, сакале веднаш да му наштетат не само на него, туку и на Лазар, за да се сокрие сето тоа, така да Лазар подоцна прибегнува на Кипар, каде е веќе по воскресението Христо, после е поставен за епископ од светите апостоли. И има една многу интересна работа ке Лазара. Тој бил многу весел човек, дружелюбив човек, така да секој го посакувал да биде во негова близина, но од тогаш, откако воскреснал, тој никој пат не се смеал. И јадал само благо. Иако никој пат не зборел за она што било во тие 4 дена, сигурно му било по Божија наредба сето тоа направено, сепак, нонстоп се сеќал на тие настани и умира дури после 30 години по овој настан на островот Кипар. Така да Лазаревото воскресение веќе ние спомен за она што ќе дојде и за Христовото воскресение. А веќе на ревниот ден Господ влегува во градот Ерусалим, бидејќи Витинија, кај што се случило чудото со Лазар, била во близина на градот Ерусалим. Влегува и е пречекан од самиот народ многу радосно. Осана во вишни. Значи, го пречекале со палмови гранчиња, ги соблекувале своите облики за да помине низ Господ. Иако го пречекувале онака како што се пречекува цар.
Иако Христос не влегол на магаре или на конј, како што влегувале царевите, туку влегол на едно младо осле. Бидејќи се тоа покажал дека е цар на мирот, онака како, какво што требало да биде, какво што е Христовото царство и каде што сме повикани ние сите кои што сакаме да поверуваме во него. Чудно е што истите тие луѓе кои што сега ќе викаат Осана, веќе после 5 дена ќе викаат Распни го. На буцкани, носно наговорени од просвештениците, од ние кои што не сакале да го гледат Христос како Месија, односно сакале да некои други идеи во нивните глави. Така. Подсветници, нели понеделникот веќе почнува таа страсна недела, меѓу народот попозната како глува недела, но секој ден од оваа недела се нарекува велики, и нели до велики понеделник, до велика сабота. Па ајде малку да почнеме нели од понеделникот. Што се случува во нели во храмот, Божите храмови? Токму како што кажавте, велики, значи сите тие денови се некојат големи, зашто што се големи. Тогаш се принесува најголемата жртва за човештвото. Господ ги зема гревовите врсите нас, за сите нас на себе, за да не спаси и да ни го покаже патот на спасението на крај и дури и завршува со крсна смрт, но воскреснува после 3 дена откако е положен во гробот. Затоа сите овие денови имаат своја големина. И по полека како да не приближуваат кон оној главен настан, значи како да бараат своја кулминација. Токму затоа во Велики понеделник и Велики вторник имаат пред се поучителни беседи самите денови. Во нивните евангелија ќе видиме како се чита дел од Стариот Завет, дел од Новиот Завет. Така да се спомнуваме за Јосиф, кога браќата го продале и го пратиле во египјаните, кој потоа ги избавува, како праслика на самиот Христос. Се спомнуваме во тие моменти за многострадалниот Јов, кој што ни е вистински пример за цврста вера, кој по толку мачење не се откажал од Господа Исуса Христа. Ги издржал сето тоа, затоа што неговата вера била многу јака и силна, таква треба нашата вера да биде во овие денови. Се спомнуваме за многу пророкувања, за последните времења се зборува, за страшни одсут, значи за сето она што треба да се присеќаме и сето она што ни е ветено, живејќи и имајќи ја таа вера за страшни одсут, за последните времења, секој пат ќе имаме подсврста вера во себе. Ќе знаеме дека Господ, она што го ветил за оние кои што ќе бидат негови, односно верничата, тоа и ќе го исполни. Се зборува за смоквата која не е дала род. Значи треба да даваме духовни родови. Значи евангелието има таква смисла, не зборува за 10 мудри, 10 неразумни девојки. А што е она што е во оваа приказна специфично? Тоа е благодатта Божја. Девојките сами по себе биле добродетелни. Да бидеш девојка, значи да бидеш дествен и добродетелна. Но она што е немале е благодатта Божја. Значи треба во овие денови уште повеќе да ги засилиме нашите молитви, нашиот пост, за да размислуваме уште повеќе на Бога, а со тоа да ја здобиваме се повеќе и повеќе, да ја просиме од Бога благодата Божја, која Господ ја излива врз оние кои што ја посакуваат. Така да овие два дена веќе не припремаат за оној третиот ден. Третиот ден Господ според апостолот Јован е все уште во домот на Лазар, каде што жената Марија, тоа не е она Марија грешница која му ги измил, помазала неговите нозе, туку се станува збор за друга личност, го истура мирото врз неговата глава. Со тоа Марија по Божјо вдакновение покажува дека него го подготвува за оние настани кои што ќе следат, односно за страданието и погребението. Тука веќе планува самиот предавник на Господа, тоа е апостолот Јуда Искариотски, кој што негодува на ова што се случило и дури вели, подобро беше тоа миро да го продадевме за 300 динари и да ги поделиме на сиромасите. Во тој момент он е збунува и прави револт ке жената, но Христос му вели, сиромасите ги имате секојаш при себе, секој пат може да ми помогнете, но мене ме немате секојаш. И не ја бунете жената, затоа што она го направи големо дело. Тука веќе Јуда оди ке правосвештениците, и ја договара цената за да го предаде Господи Исус Христа, тоа се 30 себренци, цената на бесценетиот. Тоа се настаните кои што сведочат за Велика среда, значи на Велика среда Господ Исус Христос е предаден од апостолот. Затоа ние секоја наредна среда е постиме. Оној момент кога не постиме во средите и петоците, ние всушност го предаваме и распнуваме Господи Исус Христа.
веќе по Велика среда доаѓа настанот од Великиот четврток, каде Господ покажува како треба да си послужиме најнапред ние свештениците едни на други, но и ние христијаните. Господ клекнува и ги мие нозете на сите апостоли. Така како доаѓа до светиот апостол Петар, Петар му вели: Господи, зар ти ке ги миеш моите нозе? Ако не ги измијам твоите нозе, викак нема да имаш удел во Царството Божие. Тогаш Петар му вели: не само нозете, туку и главата и рацете. Со тоа ни покажува пример како треба едни на други да си послужуваме. Значи, тоа е сушност оној дар на љубовта, кој што започнува. Потоа започнува тајната вечера, каде што Паскалната вечера, тајната вечера, каде што Господ Исус Христос кажува дека еден од оние кој ќе макне, на кој ќе му подаде залак, тој сушност ќе го предаде. И сите апостоли веда да не сум јас, Господи, плашејки се да не тоа незабележително ни незнено го направат, единствено Јуда пеќутува и на него му го дава. И му вели: оди, заврши го тоа побарго. Сушност Јуда тогаш излегува од собата со апостолите и оди сушност да го подготи предаството на Господ Иса Христа. На тајната вечера Господ ја основа, дава основа на светата тајна Евхаристија. Значи го прекршува лебот и виното. И вели: кој не јаде и пие од овој леб и од ова вино, тоа што ние го правиме на секоја литургија, нема да има живот вече. Значи Господ ни оставил траен спомен со кој што ние постојано ќе треба да го примаме Господ Исуса Христа во себе, а за тоа треба да си се подготвуваме, бејќи кон чистиот сиде со чисто срце и душа. Потоа следува Гецтиманската градина, каде што Христос иде, почесто идол со своите апостоли на молитва, тој се уште настани од Великиот четврток, каде тука им вели: бидете будни. Он се одделува малце од апостолите, како што се вели во Светот Писмо, колку да се фрли еден камен. Се одделува се каде што Господ ни дава вистинско правило каква треба да биде и нашата самостојна молитва. Значи, некој пат треба се затвориме во собата на своето срце, да се одделиме и да се посветиме со молитва кон Господа. И сушност во тоа време веќе Јуда ги носи Првосвечениците еден одред војска и доваѓаат во Гестиманската градина. Дури Јуда тогаш го предава Господа со целив. Значи, он им дал знак: оној кој што ќе го бакнам, тој е, фатете го. Јуда мислел дека апостолите ќе реагираат, што и се случило од апостолот Петар, затоа и повикал војска. Апостолот Петар извадил ножот и го пресекол увото на слугата Малх. Господ тогаш се врти кон него и вика: стај го ножот во својата ножница, зашто секој кој што се фаќа за нож, од ноши ќе погине. И го исцелува увото на слугата Малх. Но тогаш го приведуваат Господа, а апостолите се разбегуваат. Тоа се сушност на станите од Велики четврток и приведувањето на Господ Исуса Христа. Веќе Велики петок започнува судењето на Господ Исуса Христа. Тоа сушност се случува во ноќните часови. Првин Господ иде на суд кај Синедрионот, но не кај целиот Синедрион, поточно кај првосвештениците. Синедрионот било тело од 71 првосвештеник, кој што по правило никој пат не требало да се дава ноќе, туку само денски. И ако донесол одлука дека осуденикот е невин, го пуштале. Ако донесол одлука за смртна казна, тогаш не требало да ја изврши ноќта, туку требало да се преиспита наредниот ден и тогаш се донесе. Иначе, по правило Синедрионот имал првосвештеник кој што бил доживотно. Но бидејќи караниците веќе во тоа време беле многу, така да они секоја година го менувале првосвештеникот. Отишле во домот на Кајафа и Ана. Ана бил првосвештеник, маж, кој што бил дедо на Кајафа. Веќе знаеле дека Кајафа веќе е против Христа. Сакале да видат сигурно и одлуката на Ана, но тогаш сушност почнуваат лажно да го винуваат Господ Иса Христа. Првото обвинение кое што сакале за Кајафа му вели: дали си ти син Божи? Прашањето било двосмислено, бидејќи Христос ако рекол дека е син Божи, они сите бидејќи не верувале дека е Спасител, веднаш би рекле овој хули на Бога. Ако рекол дека не е син Божи, тогаш ќе порекне се тоа на што го направил. Затоа му рече: ти рече. И отсега ќе го гледаш како синот следи од десната страна на Отец. Тогаш Кајафа, за да направи драмата поголема и за да може подобро да го осудат Господи со Христа, ја скинува својата облека и го винува за богохулство. Дури еден од слугите на Кајафа му врзува шамар на Господи со Христа, а Христос, вртејќи го другиот образ, му вели: ако виде во мене нешто лошо, каже ми што е лошо, ако не, зашто ме удириш? Со тоа Господ ни кажува дека ние
Не треба да се спротивствуваме секој пат на злото, но треба да бараме образложение за оно што ни се случува, бидејќи неправедноста се гледала. Но Синедрионот го судил на смрт Господи Иса Христа, не сакал да ја переиспита одлуката, не ги повикал ни оние синедрионци кои што требале, кои што биле на страната на Христос, како Јосиф и Никодим. Значи, биле неповикани тие, само за да се донесе целта на Синедрионот била што побрзо да го осудат Господи Иса Христа на смртна казна. Но таа смртна казна некој требал да ја потврди. А тогаш Израелот бил под власт на римјаните. Понти Пилат бил оној кој што бил управник на Израелската област. Затоа во раните утрински часови тие веќе го носат Господи Исуса Христа кај Понти Пилат. А Понти Пилат, не гледајќи никаква вина кај Господи Исуса Христа, не само тоа, туку жената на Понти Пилат сонува во ноќта и таа му е сообштува исто така сонот, така да барал начин во почеток како да го да не го осуди Господи Иса Христа на смртна казна, но да не го зголеми револтот кај народот и просвештениците. Просвештениците го подкупувале народот што повеќе да вика да биде Христос убиен, така да најнапред го испратил да биде бичуван. Но тоа не помогнало. Значи, упорни биле евреите да Господ Исус Христос, оние евреи кои не верувале дека е вистински спасител, дека Господ Исус Христос треба да биде убиен. Повторно го враќа назад и тогаш Понти Пилат смислува да, бидејќи на празникот Паска секој пат имало обичај еден затвореник да биде ослободен, го зема најозлогласениот зарубеник Варава, затоа и ден денеска постои зборот Бараба за некој што е лош. И од едната страна го поставува Варава, од друга страна го става Господ Иса Христа и вели на еврејскиот народ и на просвешниците кога да ослободи. Они не бараат да биде ослободен Господ Иисус Христос, туку бараат да биде ослободен Варава. А Понти Пилат ги мие рацете и вели, јас не сум виновен за овој праведник, мислите му е вие. Еврејскиот народ вели, крвта негова на нас и на нашите деца. Значи, кој е тој што толку може дури да си ја пренесе клетвата не само на себе, туку и на своите идни генерации? И што тој човек им напред, Богот човек им напред толку зло на оние за да го бараат сето тоа? Тогаш Господ Исус, тогаш Понти Пилат го судува и он сноси вина. Го судува и го дава да биде најнапред бичуван и мачен и потоа расмет. Првин му става трновенец на главата, бидејќи почна да се смерува дека он е цар јудејски, му дава трска во рацете, затоа често пати ги омени коните со трска. Му ставаат багреница и на крајот го носат кон Голготата, местото на распетието, каде што го ставаат и неговиот крст. Но видно дека, бидејќи Христос бил вистински Бог, но и вистински човек, во се како луѓето, освен во гревот, бидејќи како Бог не можел да оти гревот, така да како човек он веќе изнемошил сите после сите тие мачини, не можел да го носи до крај крстот, паднал, но тука поминал Симон Киринејецот, татко на Александар и Рут, кој што се враќал од својата нива и сушност него го натерало да го понесе крстот до местото на Голготата, односно местото на черепница. Местото на Голготата е всушност место каде што бил погребен првиот човек Адам. И ако ние сите од Адам сгрешивне и паднавне и го воведовне гревот и смртноста во сите нас, сега на тоа место е воздигнат крстот на Господ Иса Христа и тука е прелеана крвта на Господ Иса Христа. Затоа не мога го раснуваат и го прободуваат, крвта сушност потекува и паѓа врз главата на Господ Иса Христа. Новиот Адам ни го носи спасот и спасението и вечноста. Покрај него се разбрнати и други двајца разбойници. И многу интересна таа гледка на распретието тука каде што е осудена невиноста, каде што најдобриот човек ги понесува сите наши гревови врз себе за човештвото. Он страдал, Господ немал потреба за себе, он дошол заради нас. Дошол да ни го покаже пада, ние му го возвративме на начин како што нај не беше потребен. И мислам дека падот на човештвото во тој момент е поголем отколку падот на нашите прародители Адам и Ева. Адам и Ева паднале од Бога и биле истерани од Рај, но сега они губија Господ. Што е многу интересно, бидејќи ќе се задржиме малку на ова. Интересно е затоа што целта на ѓаволот била да губи Бога. Затоа и он се возгордел и отпаднал од Бога. Постанал отпадник Сатана.
и ги повлекали луѓето. Но го луѓето се кајат и може да се вратат. Сега кога го видел крстот, ѓаволот помисли дека е сега моментот да го убие Бога. Тоа била тајна сокриена и од демоните и од сатаната. Да знаел ѓаволот дека Господ после крстот ќе воскресне, никој пат не би ги терал луѓето тоа го направат. Нити во своите мисли, нити во се. Затоа крстот има своја големина. Затоа ние го празнуваме крстот, зашто знаеме дека после крстот доаѓа животот. Дека на крстот е раснат оној кој што може да ве победи смртта и кој што ќе ни подари живот. И од двете страни се наоѓа двајцата разбойници кои што со него биле сораспнати, најнапред се јавува оној од левата страна кој што и хули на Бога. Ако си син Божи, цар, спаси се нас и себе си. Христос ништо не му одговара, затоа што во овој момент красноречивото молчење говори многу. Немало што да му се одговори на човек, на тој човек. Доека другиот разбойник покажува покаяние. Јас и ти му вика сме осудени за оно што сме го лошо направиле, но ништо лошо не направи. Значи, едноставно, и му се врти кон Христа и му вели, Господи, спомни си за мене кога ќе дојдеш во Царството Божие. Христос му вели, денес ќе бидеш во Царството Божие. Значи, нема грев што Господ не може да го опрсти. Не постои таков грев. Битно е нашето покаяние и нашата решеност во иднина на тој грев да не го повторува. Иако според преданието се вели дека е тој оној ис разбойник, кога Јосиф, Марија и богомладенецот Исус бегале кон Египет, он ги пресреднал, го отворил кебето кај што бил повијан, за да губие, кога видел ликот на, на богомладенецот, застанал, го покрил и ги пуштил повторно да заминат во Египет, за да се спасат тогаш од гонењето на Ирод. Тој сега разбойник се наоѓа токму од десната страна на Господи, ќе биде првиот член во рајот. Господ, бидејќи според пророќствата било дека коска нема се скрши од неговите колена, бидејќи на крст ги раснувале луѓето кој што, на кој што ми следувала срамна смрт. Така да евреите имале смртна казна, но та казна била каменување, нераснување. И многу интересно што они, кога Пилат им вели што да правам со Исус, они велат расни го. Значи барале за него најсрамна смрт. Расна се со разбойниците, но Христос веќе умира на крстот, како што вели се сврши. На разбойниците им се прекршуваат коските на колената и после таа болка умират, но неговите колена не се прекршуваат. И по молба, после на праведниот Јосиф и Никодим, кои што идат ке Понтий Пилат, тој им го дава делото на Господ Иса Христа, они го сивнуваат, има кратко време за оплакување. Во тие моменти веќе природата се бунтува за оно што го направило човештвото, се раскинува завесата во храмот, што значи дека веќе престанува Стариот Завет, започнува Новиот Завет со Господ Иисуса Христа. Се појавуваат мртви, воскреснуваат, значи многу настани покажува дека природата не годува на оно што го направило човештвото кон самиот Господ. И потоа го носат да го положат во гробот. Положувањето во гробот исто така има своја Божја промисла. Имено телото на Господа Исуса Христа го завиткале во плаштаница, а на неговата глава поставиле убрус. Предходно, пред да го завиткаат, се помачкувало со благомирисни мириси. Интересно што Господ е закопан во гробницата на богатиот Јосиф, онака како што прилегало на царевите, бидејќи е цар на мирот. Дојдене да ја донесе вистината, љубовта и мирот меѓу човештвото за сите луѓе. Најнапред за оние кои што биле богоизбран народ, евреите кои што повеќето не го прифатиле, потоа и за сите народи, го погребуваат тука, но во тој момент се сеќаваат фарисеите и просвештениците кои што го направиле, од кого потекнало зло, дека во писмото пишува дека по три дни ќе воскресне. Затоа они идат ке Пилат. И то идат во саботен ден кога дури имале број на чекори колку да поминат. Но кога требало се направи нешто лошо, ќе се прекорачи и тоа правило само се направи. Тоа злото секој пат го прави. Идат и бараат од Пилата да постави војска на гробот. За да не се случи, вика апостолите, да дојдат и да го украдат неговото тело. Тоа биле гробници камени, каде што се навалувал голем камен пред гробницата. Војниците не шемо се го навалиле, туку го замотале со јажиња, само за да и го запечатиле. За се знае, правејќи го тоа зло, тие сушност ја исполниле Божијата промисла. Они не сватиле дека воскресението нема да го направат луѓето, кога го направи тој Господ. Господ воскреснува, гробницата е отворена,
Тоа е Божја сила, таа не може се сопре. А самите војници се сведоци на сето тоа. И они постанале, сушност, најаките сведоци на Христовото воскресење. Нема појаки. Затоа што едноставно го посведочило оно што се случило. Инако, за време на воскресењето, кое што траело 33 часа, Христос живел 33 години на земјата, 33 часа престојувал со телото во гробот, но со душата слегува во адот. Адот е местото каде што престојувале до тогаш сите умрени. Без разлика дали биле праведници или грешници, големи луѓе, мали, сите биле в адот. Се разбира, нивните места таму биле различни. Но од адот Господ ги изнесува сите праведници со себе и ги носи во рајот. Значи, затоа се велиме дека при воскресението Христос го разрушува адот. Адот веќе не постанува место за светиите таму, туку тие се онаму каде што е Господ. И каде ти е клучот таде, каде ти е ослот, често пееме во црковните песни, но Христос е како вистински Бог и со душата во адот, и со телото во гробот. Повторно по 33 часа каде што проповеда во адот, бидејќи како што Свети Јован претеча бил претеча и пред неговото доаѓање, така бил и во адот претеча, повторно се враќа, со душата се спојува со телото и воскреснува како вистински Богот човек и го славиме Христовото воскресение. Така да моментите од Велики петок, сабота и неделата додека ноќта кога го објавуваме Христовото воскресение, се моменти на молчание каде што ние се молиме, го плакуваме Господи со Христа. И на Велики петок ние го постуваме гробот, на Велики четврток го постуваме распетието вечерната. Тогаш доваѓаат луѓето преми да се поклатнат на распетието, а на Велики петок веќе некаде со службата се почнува околу 7, околу 10 часот и рано изутрина веќе се поставува гробот, каде се поставува и плаштеницата, односно е отсликано погребението на Господа Иса Христа. И верниците си доваѓаат да си се поклонат. Тој гроб стои се до вечерта во неделата 12, кога го објавуваме Христовото воскресение. Така, утре Сашо, да се вратиме малку на Велики четврток. Значи, веќе нели традиција е православните верници да на изгреј сонце, нели, да вапцаат јајце и тоа три. Пајде да проговориме, и тоа во црвена боја исклучиво. Пајде да проговориме за символиката на вапцаното јајце. Така, јајцето е еден од обичаите кој што владе, но е, тоа е точно професионал обичај, затоа што има своја традиција, има од каде потекнуло. Има обичај кој што не се. Како што реков, не, убав е обичај на прочка која се престуваме. Убав е обичајот кога крстиме вода за време на постот, затоа што има корист и верниците и домовите кај што идеме. И така и овој обичај. Откако Христос воскреснал, апостолите го ширили христијанството на секаде, по целиот свет, така да Марија Магдалена дошла во Рим, кој што во тоа време бил незнабожецки град. Дошла при императорот Тибери и му соопштила за Христовото воскресение и му кажала за настаните што се случили при неговото воскресение. Тибери не сакала поверува во воскресение, дури рекол дека не е можно тоа се воскресне. Но обичај било кај евреите да подарат кога идат на гости јајце. Тоа обично го правеле по сиромасите, како некој подарок, затоа што може немал нешто повеќе да купи, но толку имал. Така да јајцето било како и символот на воскресението, така да му подарила јајце, а тој рекол Христос воскресно, кога и ова јајце ќе постане црвено. И во моментот јајцето постанало црвено. Значи Господ ни дал некој знак преку сето тоа. Така да тоа е вистина. Вистина, тоа не може, иако тоа го чува црквата како предание. И токму затоа Тибери потоцна го казнува, Понти Пилат го носи од Израел, од Палестина во Галилеја, каде што и завршил, како што и заслужувал. Но јајцето има свој потекло тогаш. И за тоа има записи. Значи, може некој да вика, не се јајцата ова, не се... Точно, јајцата не се главното нешто, но јајцата е нашата символика со која што кажуваме дека тоа е символ на Христовото воскресение. Е, сега обичајот, наложувало тие ке народот, тоа се направи на Велики четврток, најнапред заради светата тајна Евкаристија, која што тогаш се случува. Обично, домакинките тоа го правиле порано, зашто имале зашто го направат порано. Во 7 или 7 и пол требале да дојат на утрена на служба на литургија, сигурно они нема да чекаат тоа да го прават подоцна, туку ќе станат во раните утрински часови и тоа ќе го направат. Бидејќи ние христијаните веруваме во еден Бог, а во три лица, може би затоа и символиката на три јајца, која што е и символика и на тридневниот престој на Господ Исуса Христа
во гробот пред Воскресението Него. Еве, рековме дека нели во црвена боја се вапцат јајцата, но... Кафта Господова била црвена. Значи, затоа многу работи допринеле да таа боја се биде, да не бидат други бои. Да, но веќе еве неколку години наназад домакинките ги бојадисуваат нели јајцата и во други бои. Се прават и некои други работи. Значи, гледам се почесто се продаваат зајчиња, зајчињата немаат врска со тие символи. Мислам, се прави нешто што најубаво е јајцата да бидат онаа боја која што било одвековно и која што треба да ни подари символиката. Значи, веќе шарањето премногу ја губи символиката на празникот со кој што сакаме. Човекот сака секој пат нешто со нешто видливо да го искаже оно што е невидливо. Или своето верување. Затоа нека се задржи, но она што го задржала црквата со векови. Да, исто така има и она, нели, и пченица која што израстува. Дали тоа е... Убаво, пченицата се практикува, зашто исто пченицата е символот на воскресението. Од зрното што израстува се раѓа нов живот. Значи, поентата и на јајцето, раѓањето на новиот живот, јајцето има. Значи, тука е символиката која што се создава околу воскресението Христово. Велики петок е најтешкиот ден, тогаш е строг пост и во црковните храмови нема литургија. Зошто? Да, тогаш по типикот на црквата се служат часови со посебно служење, утрена и вечерна, бидејќи тој е тажен. Тажен, страшен и голем ден. Тажен е затоа што сме нежалени, затоа што во тој момент човештвото го убива оној кој што најмногу не сака сите нас. Оној кој што ни, откако ни ветел по паѓањето на Адам Ива дека ќе испрати Спасител, тоа ветување ни го исполни. Страшен е затоа што страшна е нашата постапка која што сме ја принеле кон Него. Ние на страшен начин му возвраќаме на љубовта на Господ Иса Христа. А голем е затоа што после овие настани доаѓа животот, доаѓа воскресението Христово. Затоа петок е ден повеќе на молчење, те петок кога размислуваме за сите тие страдања, затоа во тој момент се службите подредени на сите тие делови. Така, но вечерта е, нели, верниците доаѓаат во црквата и, нели, постои обичај да се протнеме под маса, односно тоа е символ, го символизира гробот на Исус, така? Бидејќи гробот се поставува на средината од храмот, каде што стои плаштаницата. Второ, вечерта е веќе службата на оплакувањето на Господ Иса Христа. Христијаните сакаат да му ја оделат должната почит, присуствувајќи на тие настани, заедно, сострадувајќи со Господа и поклонувајќи се на гробот, односно на вечниот гроб, од каде што треба да искочи вечниот живот. Ке нашиот народ има обичај да се протне под гробот, инако правилно е да се поклони, да целива, но не е грешно ни ако се протне за студиш, тоа е еден вид на поклон, што би се рекло, но препорачливо е на оние кои што се постари, кои што не можат тоа го направат, има луѓе што се болни од кичма друго, доволни да се поклонат и да изразат својата почит кон погребението на Господа Исуса Христа. И тоа ќе биде така се до вечерта во саботата до 11 часот, кога е повлекуваме погребението и настапува објавата на Христовото воскресение. Вие го кажавте. Објавуваме, значи правиме обход околу црквата три пати во чест спомен на тридневниот престој на Господ Исуса Христа во гробот и го објавуваме воскресението, каде што потоа се служи и свечена литургија. Централните настани се разбира во таа вечер ќе бидат тука во соборниот храм Свети Климент Охридски во Скопје, каде ќе начина началство на обходот неговото блаженство, а потоа во неделата исток така ќе има служба. Но народот на многу краток начин се тоа го изразил. Христос воскресе, навистина воскресе. Едниот го објавува воскресението и вели Христос воскресе. Другиот одговара и го потврдува воскресението. Навистина воскресе, а двајцата со сушност го исповедаат Христовото воскресение во тој момент. Така, токму така, нели, во сабота навечер многу има верници кои што се, нели, околу црковните храмови се во исчекување, нели, на објавата на нели, воскресенувањето на Исус. Следниот ден, нели, е велик ден, каде што, нели, се поздравуваме со Христос воскресе, на вистина воскресе. Има исто така литургија во црковните храмови и потоа има, нели, празнична трпеза во секој дом, во секое семејство. Што се наоѓа на таа празнична трпеза? Значи, се оно што ќе се најде на таа трпеза,
мислам дека има некоја символика, повторно. Добро, најнапред ги ставаме, како што секој пат ова ја, секој христијански дом, великденските јајца, кои што треба со сами поглед да ни покажат кој празник да го празнуваме тој ден. Како што кажавте, најнапред тоа го правиме во црква, каде што се извршува света литургија, каде што ги примаме благодатните дарови, каде се причествуваме со свети тајни кои што ни ги оставил Господ Исус Христос, а потоа таа радост која што си ја носиме во храмот, треба да си ја поносиме во нашите домови. Тоа е сосема нормално. Значи, кога сидиме во домовите, ние не го напуштаме празничното расположение. Туку би се подсетил на оние зборови од свети Серафим Саровски, кој што вели Христос воскресе радости моја, тој така ги поздравувал сите кои ќе ги сретнал на пат. Ние се радуваме. Се разбира, после веќе долгиот пост, приредуваме празнична трпеза, препорашува да не се почне од денеш премногу со мрсното јадене, затоа што долгиот пост има своје, значи пополека да се привикнеме кон сето тоа, но сепак веќе нешто тлее во нашите срца, се радува. Зашто Господ преку воскресението едноставно ги исполнува и своите ветувања кои што тек треба да следуваат. Христос рекол, повтор пат ќе дојде. Прв пат дојдешол во понизност да ни покаже каков треба да биде нашиот живот. Втор пат ќе дојде во слава со сите ангели да му суди на човечкиот род. И тогаш ќе ги воскресне сите мртви. Они кои што се живи ќе се преобразат. Значи тогаш ќе настапи страшниот суд и ќе ги одели овците од козите, значи праведниците од грешниците. Значи Христос воскресна, што ни треба нас поголема потврда од неговото воскресение. Оној што воскресна, оној што го воскресна Лазар, оној што е воскресна ќерката на Јаир, синот на Српската вдовица, тој ќе не воскресни сите нас со Божја моќ. И тогаш ќе ни биде определено нашата вечност според тоа на како сме живели, како сме верували, како сме исполниле Божјата волја додека имаме шанса одека на земјата. Затоа воскресението е многу голема радост. Со право вели апостолот Павле, ако Христос не воскреснеше, празна ќе е нашата проповед, празна и вашата вера. Значи преку воскресението Господ даде печат на се. Христос воскресна, ќе ми за нас воскресение, ќе ми за нас вечен живот, она и да се потрудиме уште сега, овдека за време на земниот живот, да поживееме благодетно, добродетелно, исполнети со љубов, но пред се љубов, која што ќе тлее врз Христовата вистина, не лажна љубов, не лицемерна љубов. И ќе дава плодовите од Христовата вистина и Христовата вера. Тогаш, ќе го наследим оно што Господ ни го вети. Така. Со поздравот нели Христос воскресна, на вистина воскресна, се поздравуваат верниците до Спасов ден. Така. Кога настапува вознесението Христово, Христос се вознал на небото, значи до тогаш Господ им се јавува на многу мина, како на апостолите, еднаш, па уште еднаш, на многу од другите христијани, и се вознесува на небото. За по 10 дена да го дојде Светиот Дух да слегне врз апостолите и да биде роден денот на црквата, кој што се случува на 50-ница. Едноставно Господ и откако воскресна им се јавува за да го потврди своето воскресение. Нема, нежде, човештвото се бори два века, односно оние што не веруваат во Бога, да го исфрлат сето тоа и да може да најдат начин како да го исфрлат. Нека се борат они, ние христијаните, знаеме зашто веруваме и знаеме како е основана нашата вера во Христовото воскресение. И цврсто веруваме дека оној момент ако живееме според Христа, утре ќе добиеме благодата Божја, ќе живееме во негова близина. Односно, ќе се ползуваме со Царството Божје, кое што е крајна цел на секој христијанин. Отре, Сашо, ниве во изминативе години, да кажеме, и децени, се повеќе и повеќе има млади верници, кои што не само за Великден и за Божјик, туку општо ги посетуваат црковните храмови. Како успева црквата да ги, нели, да ја успешно да спроведе таа мисија на љубов и нели простување и спасување до сите верници? Црквата, односно сите ние што сме црквата, епископите, свештениците, народот, тоа не би го успеале без Бог. Различни се патиштата Бог што не води Господ. Некој пат нашиот разум не може да ги свати тие патишта, но Господ секој пат наоѓа начин како секој човек да го приведе. Наша должност како христијани, пред секако свештеници и епископи е, кога ќе видиме дека некој тропа на вратата Христова, да пробаме што побрзо да му отвориме да влезе во тука. Односно, да го придобиеме.
да покажеме љубов кон него. Едноставно да му ја исповедаме вистината, за да ја зајакнеме неговата вера. И тогаш кога се зајакне неговата вера, верувате, тој ќе донесе уште многу луѓе. Доволно е во секое семејство да има по еден човек кој што има цврста вера, тој ќе повлијае на сите други. Така било и во првите векови на христијанството, а светиот отци било така биде на крајот. Мачениците кои што биле мачени од страна на оние кои што не верувале, носеле стократни плодови. Цели семејството во Егеле се покрстувале. Зашто? Верата не се спознава со разумот, верата се спознава со срцето. И човек кој ќе го почувствува тоа, кој ќе види таа љубов, кој ќе го осети Христа, он едноставно тропа на вратата Христова. Господ ќе најде начин како да му отвори. Ако не му отвори преку Сашко, ќе му отвори преку некој друг, преку трети, и секој пат ќе го доведе во храмот Божи. И она што мислам дека во овие моменти не само ке младите, ке постарите и ке сите во оваа држава ни е потребно, е токму тоа зајакнување на верата. Но вера која што ќе биде действителна, вера која што ќе биде нелицемерна. Да не велиме само веруваме Господи, Господи, зашто Господ рекол, не секој што вика Господи, Господи, ќе влезе во Царството Божие. Туку оној која твори волјата моја. Кога ќе твориме волјата Господова, тогаш што ние ќе го покажеме на работните места, во фирмите, во државата, да не зборам во црквите и на секаде околу. И плодовите ќе ги понесиме. Затоа што ако тоа биде само на збор, така и ќе остане, нема да има свој добротворен дел, инако ќе биде и на дело. Верувајте, јас цврсто верувам дека оваа држава, која би имала барем 70% верници, нема ништо што може да се опри. Затоа што знам дека Господ тогаш уште повеќе ќе ни помогне. И не само младите, ги повикувам и постарите сите, нека дојдат, нека влезат во црквите, поготово на ваквите празници, нека бидат што поблиску до Бога, нека го слушнат Божието Слово, па да даде Господ да вроди многу плодови кај нив и сета таа радост, сета таа убавина, тој мир и пред сета Христовата вистина си ја понесеме во нашите домови. Така. За крај, што моментално православието е напаѓање од сите страни, но оно што го чува е горе на небото и те поседна од сите. Така. За крај, и која е вашата порака до православните верници? Па, најнапред, нека си понесат радост од црквата во своите домови, нека мислат на Бога. Таа радост нека е споделат со сите луѓе. Кога ќе направат дури празнична трпеза, нека се сетат и на оние кои што немаат. Порано постоел еден прекрасен обичај кај нашите постари да наполнат една кошница и да пратат пред вратата на сиромавиот, да зазвонат и да се трнат, дури да не се знае кој го прави доброто дело. Значи, треба да во овие моменти да ни текни на сите нив, дека и тие се Божи чеда, и да научиме малце повеќе во оваа држава да споделуваме ни со други. Во тој момент ќе научиме едноставно да си веруваме повеќе на себе, но тоа ќе го направиме ако почнеме се повеќе да му веруваме на Бога. Таа радост и тој мир нека го имаат во нивните домови и нека повелат во Божите храмови да ги исполнат за време на Христовото воскресение. Оте Сашо, ви благодарам за многу години да ни е празникот. Христос воскресе, навистина воскресе. Навистина воскресе. Убави празнични денови на сите гледачи на ТВ Сонце. Почитувани гледачи, еве и ние, односно јас, Милева Лазова, и мојот колега зад камерата Далибор Миливојевич, исто така би посакуваме среќни празници, великденски празници и за многу години да ни е Христос воскресе, навистина воскресе.